Večerva, vo 20 часот. Не е можно. Ова е веќе претерано. Ги блокиравте сметките на Джан. Тоа го средивме, господин Несли. Убаво. Ало, Шенам. Вистина е дека се земал пари од мајка ми, Керам. Што? Му даде пари на Керам за да биде со мене. Ми купи сопруг, така? Денес сватив дека на вистина сум влюбена во тебе. Јас ке та сакам за секогаш тебе. Ти ветувам. Бремена сте. За ова зборувавме. Требаше да се пазите. Госпоѓо Шенам, морам да ви кажам дека оваа бременост е огромен ризик за вас. Мора да го абортираме бебето. Ако не го абортирате, ќе биде опасно за вас. Рече дека треба да зборуваме. Те молам, не почнувај веднаш за развод. Дај ми малку време. Затоа што те сакам, предпоследна епизода. Јас дојдов тука да зборувам со тебе за нашето дете. Нашето дете? Вечерва во 20 часот.